студиото со вас, Славица Арсова. Добре дојдовте. На почеток настаните на денот. Евроинтеграциите во фокус на претеничките прашања. Филипче праша кој е планот за деблокада. Мицкоски одговори. Имам проблем да разговарам на тема во која што континуирано некој нас не негира, континуирано некој нас не оспорува и континуирано некој ни гоускратува правото да бидеме тоа што во суштина сме. Македонија постепено до новиот праг за НАТО од 5%, 3,5% за директни воени буџети, а дополнителни 1,5% за активности во поддршка на одбраната. Гаши негира план за негова смена од собраниски спикер по информациите дека барал голем дел од колачот поради заменувањето на Таравари. Уставен ги менува правилата за следниот попис. Нема повеќе резидентно и нерезидентно население. Заводот за статистика ги прекршил законските одредби. Министерството сепак ќе ја пресметува потрошувачката кошничка за 4 члено, а не за 3 члено семејство. Американските напади во Иран не постигнаа многу, тврди Хамнеи во првото обраќање по прекинот на огнот. 6 миноапсени во Србија подготвувале насилна промена на власта. Овие вести во живо за собраниската дебата од пратенички прашања. Останете со нас, почнуваме. Политички судир во собранието околу европската иднина на земјава. Лидерот на СДСМ Филипче го праша премиерот Мицкоски кој е планот за деблокада на евроинтеграциите и со кој мандат преговара за македонскиот јазик и идентитет, прашање кои според СДСМ веќе биле затворени со преговарачката рамка. Мицкоски возврати, ако биле затворени немаше да се појави бугарскиот амандман во Брисел. Најави борба за зачувување на идентитетот и јазикот во преговорите, но и побара опозицијата заеднички да лобира пред клучното гласање во Европскиот парламент. Дебатата на пратенички прашања ја следеше Даниел Василев. Даниел, што беше клучна тема, дали евроинтеграциите доминираат целосно со денешниот собраниски ден? Црци евроинтеграциите беа во фокусот, меѓутоа имаше и други прашања кои што беа покренати на ова собраниска седница која што е резервирана за пратенички прашања. Освен од првиот човек на СДСМ Венко Филипче, прашања за евроинтеграцијскиот пат на Македонија дојдоа и од пратениците на власта. Меѓутоа се говореше и за законот за правична застапеност кој се уште чека мислење од Венецијанската комисија и кој иако не е познат на јавноста, албанскиот опозицијски блок го окарактеризира како институционална измама. Секако тука беа и прашања поврзани со парите од стратешкиот договор со Велика Британија и најавените инвестиции во здравството. Сите детали за досегашниот тек на седницата на пратенички прашања ги гледаме во продолжение. Ветувавте многу, а не исполнивте ништо. Првиот човек на СДСМ на седницата на пратенички прашања на премиерот Мицкоски му рече дека тврдалот и ќе промени преговарачката рамка. Ќе разговара со политичката влада во Бугарија кога таа ќе се формира и уставни измени со одложено дејство, но ништо од тоа не било исполнето. Премиерот му одговори зошто воопшто преговаравте за македонскиот јазик и идентитет. Вели дека владата ќе сторела се за да ја внесе Македонија во ЕУ со македонски идентитет и јазик, а не како модерни македонци. Има неколку работи кои што ги најавувате, меѓутоа нема финале, нема завршница на тие предлози кои што ги давате, а во контекст на подобрување на нашата преговарачка позиција. Прво ова со одложеното дејство на уставните измени, гледаме дека не се случи. Понатаму најавивте писмено обраќање до целата Европска Унија, се откажавте. Од тоа чекавте да се формира нова влада во Бугарија, се формираше, има средба во Хаг на самитот на НАТО, таму е бугарскиот премиер, отиде претседателката, значи средба и таму нема да има. Имам проблем да разговарам на тема во која што континуирано некој нас не негира, континуирано некој нас не оспорува и континуирано некој ни гоускратува правото да бидеме тоа што во суштина сме. Исто така имам право да се сомневам дека тоа не е ни последната, туку можеби не знам која поред одстапка која што треба ние да направиме, а при тоа да не ја завршиме трката.
повторно попат нешто ново да ни се случи. По прашањето од Филипче следуваа и прашања од пратениците на власта. И за нив евроинтегративниот пат и извештајот на Европскиот парламент беше важен. Имам чувство дека постојат луѓе кои што размислуваат слично на нив, кои што сакаат тој наратив и покрај тоа што јавно излеговте, побаравте помош сите кои што имаат било каква конекција во Брисел да лобираат за да се случат работите кои што се случија на АФЕТ-от. Но имам чувство дека има луѓе кои што повторно ќе кажам размислуваат слично на нив, кои што сакаат да наметнат еден дискурс во јавноста. Па така да моето прашање би било логично, а тоа е излегоа информација во јавноста, многу често и тоа се спинува како тема за тоа кој гласал за или против, дали имате таква информација и логичното прашање е кој е наредниот чекор од овој момент натака во однос на оваа тема, нешто што сметам дека е суштинскиот интерес на јавноста. Сега таму доаѓаат друг тип на политичари. Сега не доаѓаат политичари кои што ги влече напред сидрото. Сега одат политичари кои што знаат точно што сакаат и како сакаат и кои аргументи ги има и тие луѓе ја представуваат денеска Македонија таму и интересите на граѓаните, на сите граѓани. Затоа што сите граѓани имаат интерес да одат напред. И ние велиме сакаме, ние припаѓаме тука, ние ќе останеме тука во овој пат, но овој пат ќе се бориме за нашите вредности и за нашата вистина. Нема да се повлекуваме ниту милиметар, нема да се повлечеме ниту 1 милиметар, затоа што од другата страна ние немаме аргументи. Законот за правична застапеност се уште не е познат на јавноста, бидејќи се чека мислење од Венецијанската комисија. Но за албанскиот опозицијски блок, тоа не е пречка за да го окарактеризира како институционална измама. Од владата тврдат, правичната застапеност е уставна категорија и таа мора да се почитува. Со овој предлог на закон, уште не е предлог, закон во Венецијската комисија, дали сакате да си направите некој обид за да се става една заштитна купола, да кога ќе дојде во собранието ние како пратеници да немаме можност со интервенции, со образложение дека имаме мислење од Венецијската комисија и имаме мислење од меѓународниот фактор и ние не ќе можеме да интервенираме преку амандмани. Почитуван министер, уште од сега ви велам, овој закон во ова форма нема да помине. Да потенцирам. Правичната застапеност на етничките заедници е уставна категорија, тоа нема бегање, согласно Охридскиот рамковен договор. И тоа ќе се спроведува. Сега сакам да поставам едно прашање. Кој е во право вие сега, кога кажувате дека нема таа алатка, или пак вашите коалициони партнери ДУИ, кои што исто така тврделе дека е со измина дрог? Јас говорев многу пати дека оваа алатка во изминатиот период е злоупотребувана. На седницата на пратенички прашања тема беа и парите од договорот за стратешко партнерство со Велика Британија и најавените инвестиции во здравството. Даниел Василев, Сител телевизија. Завршена или продолжува седницата, Даниел? Цаци, предмалку продолжи седницата на претенички прашања по на пауза за ручек. Според оно што можев да го видам, за збор пријавени се 14 претеници. Во овој момент говори четврто пријавената претеничка Даниела Николовска од СДСМ, така што за очекување е дека оваа седница ќе трае до доцна во ноќта. Даниел Василев, благодарам. Македонскиот јазик и идентитет добиваат поддршка од 26 земји членки на Европската унија, сите освен Бугарија. Владата повикува на трпение и воздржаност пред финалната верзија на извештајот на Европскиот парламент во кој се разгледува можноста за воведување на придавката модерен. Министерот за европски прашања Муртезани инсистира на раздвојување на ставот на Бугарија од останатите членки и апелира да не се ескалира, туку да се зајакне нашата преговарачка позиција. 26 земји членки на Европската унија го признаваат македонскиот јазик и идентитет, освен Бугарија. Министерот за европски прашања вели дека е најдобро да се раздвојат ставовите на членките на ЕУ и нашиот источен сосед за билатералното прашање. Сам дека поединечно, ако ги слушаме сите 26 други земји, сите го признаваат и македонскиот идентитет и македонскиот јазик. Тоа не е спорно. Меѓутоа, со резолуцијата, нивната волја дополнително ќе се потврди. Затоа ние инсистираме да се разделат позициите на другите земји членки и Бугарија по однос на билатералното прашање.
Партизани повика и на трпение и воздржаност по однос на можноста за внесување на придавката модерна пред македонски јазик и идентитет во извештајот на Европскиот парламент кој на пленарна седница треба да се најде од 7 до 10 јули. Извештајот во Европскиот парламент нема формален статус како што е нашата преговарачка рамка. Кацарскиот институтот за европска политика цени дека извештајот добил поголемо политичко значење отколку правно. Секако е сигнал на расположението кај дел од партиите да ја поддржат Бугарија или не. Во однос на формалното значење, да се подсетиме само дека ние со години Европскиот парламент повикуваше дека државата треба да ги почне преговорите кога бевме блокирани од Грција. Така да јасно е дека правното значење не е тука, меѓутоа дека е сигнал за менување на расположението, дека е сигнал за тоа каде се позиционираат политичките партии во Европскиот парламент. Апсолутно е така. На денешната тркалезна маса геополитичкиот пејзаж и проширувањето на ЕУ стигна и пораката од полскиот амбасадор во Македонија дека сега е моментот Македонија да искористи шансата и да ги почне преговорите со ЕУ. Порача да се работи на реформите за владење на правото, но ја акцентираше и неопходноста од менување на уставот. The constitutional amendments that are required to move the integration process forward remain a political challenge, a subject of intense national debate, underscoring the tension between national identity and European integration. But please remember that the EU path is not a denial of identity. It is the promise of shared sovereignty and dignity in accordance with the fundamental provisions of the European treaties and the original motto of the EU, which reads United in Diversity. Габриела Лескова, Сител телевизија. Македонија влегува во нова фаза на безбедносна и буџетска обврзаност кон НАТО. Земјава ќе го зголеми буџетот за одбрана на 5% од БДП во следната деценија, согласно одлуката донесена на самитот во Хаг. Потврдата доаѓа од Министерството за одбрана со уверување дека целта ќе се постигнува постепено. 3,5% ќе бидат наменети за директни воени буџети, а дополнителни 1,5% за активности во поддршка на одбраната, сајбер безбедност, цивилна заштита. Македонија ќе почитува одлуката донесена на НАТО самитот и ќе го зголеми буџетот за одбраната на 5% од бруто домашниот производ, потврдуваат од Министерството за одбрана. Но тоа нема да се случи наеднаш, туку како што е рокот во наредните 10 години. 3,5% ќе одат за одбранбените буџети и 1,5% за проекти и активности во поддршка на одбраната, вклучувајќи ја и цивилната заштита. Нашата земја како доверлив сојузник на НАТО, исто како што ја почитуваше претходната одлука за издвојување на 2% од БДП за одбрана, што е видливо и преку овогодинишниот одбранбен буџет, кој изнесува 329 милиони евра, односно 2% од бруто домашниот производ, така ќе ја почитува и одлуката од самитот во Хаг. Зголемувањето на одбранбениот буџет ќе биде голем импулс во еден од приоритетните процеси во армијата, модернизацијата и опремувањето, а со инвестирањето во активности во поддршка на одбраната, позитивен импулс ќе има и македонската економија, соопшти од ресорното министерство. Но колку Македонија ќе може да го издржи овој товар на буџетот? Дали земјава реално има капацитет да ги следи овие барања, особено ако се има предвид дека Македонија не се соочува со директна воена закана? Колку е рационален чекор за една мала земја без војна, со слаба економија и силна потреба од инвестиции во здравството, образованието и инфраструктурата? Според поранишниот министер за одбрана Зоран Јулевски, издвојувањето на 5% за одбраната е очекувана одлука со оглед на промените во геополитичката состојба. Овие пари кои ќе бидат издвоени од буџетот секако ќе бидат вратени во економијата преку сајбер безбедноста во која ќе се инвестира, изградбата на патишта, но и модернизацијата на армијата. Работи кои онака треба да бидат направени во земјава. Тоа се средства кои што повторно се вратат назад во економијата и од кои што бенефит ќе имаме сите. Ние ако не сме тој дел од тој сојуз, ќе треба многу повеќе да трошиме. И ако погледаме па сега во апсолутна вредност, иако другите сојузници нас ќе потрошат 5% од бруто домашниот производ, меѓутоа нивниот бруто домашен производ е многу повисок. Така да тие ќе искористиме нивните средства индиректно за наша одбрана. Но некои земји членки на НАТО, како Шпанија, Словачка и Белгија, сакаат иземање од оваа одлука со образложение дека има други приоритети во престојните години, а не вооружување. Тамара Дичевска, Сител телевизија.
Се зголемуваат тензиите меѓу албанските политички партии пред локалните избори. Спикерот Африм Гаши демантира дека се подготвува негова смена од чело на собранието и уверува дека коалицијските партнери работат во реалистична атмосфера. Но неофицијално, токму неговите барања за поголем удел во советничките листи и кандидатури за градоначалници ја разнишале коалицијската рамнотежа. Во меѓувреме се погласни се шпекулациите дека Таравари е блиску до ново политичко приближување со Ахмети, иако имиња се уште нема, битката за албанскиот електорат веќе е почната на терен. Собранискиот спикер Африм Гаши негира дека се подготвува негова смена од позицијата. По информациите дека постојат силни недоразбирања во коалицијата вреди, неговата смена е веќе договорена. Тврди дека партнерите работеле во релаксирана атмосфера за локалните избори. Не сакаше да открие дали постои договор кој колку ќе добие од партискиот колач. Значи се што се зборува во јавноста за некои проблеми, евентуално несогласувања, не се точни. Ви тврдам дека не е така да мислам дека тоа е дел од дневната политика во која не би сакал да се вовлечам. Нема никаков проблем, има многу позитивна атмосфера, не принципиелно се разговара, се гледа да се кандидират најдобрите кандидати, нема некоја битка внатрешна кој од која партија е, така да кога има позитивен амбиент, убеден сум дека крајот ќе биде позитивен. Според неофицијални информации, токму големите барања на Гаши, неговата алтернатива да добие повеќе места на советничките листи и кандидати за градоначалници, биле причина за кавга во коалицијата. Дополнително, според истите извори, по заминувањето на Таравари на Гаши му било кажано дека се намалува неговото влијание кај електоратот, а поради тоа и не може да добие многу за изборите. Во моментов алтернатива има тројца пратеници во парламентот. Албанската опозиција пак се уште се пребројува, но од Европскиот фронт потврдија дека Таравари е се поблиску до коалиција со Ахмети. Вратата велат била отворена и за други. Тоа значи дека со Таравари сте интензивни разговори со коалиција? Тука се одвиваат тие разговори, да, така. Не може, нашите врати се отворени за сите субјекти. И за Таравари и другите, вака повикуваат дојдат. Македонија заслужува по демократско владење, по плурална држава, по развиена држава. И додека траат партиските прекројувања, ниту вреди, ниту Европскиот фронт не соопштуваат имиња со кои влегуваат во трката за освојување на локалната власт, но и двете страни ги интензивираат средбите со граѓани за да обезбедат глас повеќе на своето конто. Ивана Соколовиќ, Најдова, Сител телевизија. Уставниот суд укина делови од методологијата за пописот од 2021 што се однесуваат на поделбата на населението на резидентно и нерезидентно, оценувајќи дека таквата категоризација нема правна основа во законот за попис. Судот утврдил дека директорот на Државниот завод за статистика ги пречекорил своите надлежности, бидејќи со подзаконски акт вовел класификација за која нема законско овластување. Согласно правната рамка, единствено што постои е резидентно население, односно лица кои во моментот на пописот живеат во земјата. Останатите кои престојуваат подолго време во странство не се третираат како дел од вкупното население, туку како иселеници. Одлуката на Уставниот суд е укинувачка и ќе се применува само за идни случаи за нови подзаконски акти, додека резултатите од веќе спроведениот попис во 2021 година остануваат непроменети. Судот ја заснова својата одлука на принципот на владење на правото утврден во Уставот и на обврската секој подзаконски акт да биде во согласност со законските одредби. А интерпелацијата на председателот на Уставниот суд Дарко Костадиновски ќе биде прва точка на дневниот ред на следната пленарна седница на Собранието, закажана за почетокот на јули, соопшти денеска председателот на Собранието Африм Гаши. Тој информираше дека рокот за одговор на интерпелацијата истекола од Костадиновски не добиле одговор. Иницијативата ја поднесоа пратеници од опозицијскиот Европски фронт, кои го обвинуваат Костадиновски за кршење на законот за употреба на езиците. Председателот на Уставен претходно најави дека нема да присуствува на седницата, оценувајќи дека Уставот не дозволува интерпелација за уставен судија. Собранието сепак ќе ја отвори расправата во согласно со членот 72 од Уставот. Пратеничката група на Левица денеска поднесе интерпелација за разрешување на државниот јавен обвинител Љупчо Коцевски. Во образложението партијата наведува сериозни обвинувања за неговото досегошно работење. Велат дека селективно гонал во случајот Кочани и политички и водел политички мотивирани истраги. Интерпелацијата конкретно се темели на 4 основи. Првиот основ е тоа што се води селективна
кривична истрага за трагедијата во Кочани. Вториот основ е тоа што има политичко влијание во работата на јавното обвинителство. Третиот основ е функционалниот хаос во висшето јавно обвинителство Скопје и четвртиот основ е непостапувањето по службена должност за дивоградбите на урбаната мафија во Скопје. И целта на интерпелацијата е да се донесе заклучок дека наводите во интерпелацијата се основани, заклучокот да се прати до владата за таа да ја продолжи постапката за смена на Лјупче Котевски. Последните пораки меѓу Скопје и Софија и триаголникот со Брисел се заострували риториката и од домашните и од бугарските актери, како влијае предизборната клима. Тема на денот до 19 со аналитичарот Петар Арсовски. Владата сепак наместо трошоци на 3 члено ќе пресметува просечна потрошувачка кошничка за 4 члено семејство. Министерот за економија Бесар Дурмиши најави дека новата синдикална кошница ќе биде пореална со цени од повеќе маркети, а не како досегашната, како што вели, заснована само на еден извор. Доколку се утврдат неправилности кај трговците, ќе се вратат маржите, а за стабилност на цените долгорочна цел ќе биде поддршка на домашното производство. Владата се предомисли. Просечната кошница наместо за 3 члено, како што претходно најавуваше, сепак ќе биде за 4 члено семејство. Министерот за економија вели дека по сугестии од експертите јавноста решиле во месечната потрошувачка домаќинствата да бројат уште еден член. Ќе објават наскоро на социоекономскиот совет и ќе биде пореална од онаја која пресметува синдикатот, вели Дурмиши. Ќе се одржи производи од неколку маркети, а не само од еден, и ќе се зема во предвид просечната цена. Таа не е реална, затоа ние правиме една потрошувачка кошница која ќе биде соодветна, достапна и со реални податоци, ќе ги земе податоците од релевантните институции. Например, таа што ние сега што го објавуваат синдикатите, нели објавуваат цени кои ги земат само од еден маркет, таа потрошувачка кошница една информација ви давам, ќе земе предвид од 3 до 5 маркети. За да се спречи секојдневното поскапување на основните производи, веќе подолг период Министерството прави анализи. Одлуката ќе донесе врз основа на извештајот од пазарна која ќе го достави крајот на овој месец. Ако се утврди девијантно однесување на маркетите, маржите повторно ќе се вратат во игра. Сепак долгорочното решение е против растот на цените. Дурмиши го гледа во поддршка на домашното земјоделско производство. Ние сме увезна држава, од 70 повеќе и 80% увезуваме производи. Што имаме капацитети, имаме можности, треба да се фокусираме да ги поддржиме нашите производители, нашите земјоделци и индиректно ќе влијаеме врз намалување на цената на производите, односно основните производи. Во нашиот домен ќе додадеме предлог за сите трговци, сите маркети да ги обележуваат во нивните рафтови, значи кои производи се домашни и кои производи се увезени. Дурмиши најави новини во онлайн објавувањето на цените на производите од страна на маркетите. Со еден клик ќе се објавува најниската цена на бараниот производ. На тој начин купувачите полесно и побрзо ќе знаат каде им е најевтино да пазарат. Наташа Мерсовска, Сител телевизија. Наследивме алармантна состојба, државата мораше брзо да реагира. Министерот за земјоделство Цветан Трипуновски со отчет за сработеното во една година влада. Вели државата се труди да им помогне на земјоделците да го зголемат домашното производство. Тој уверува годинава се бележи и раст на извозот. Наследивме распаднат систем, алармантна состојба која што мораме брзо да реагираме. Преку конкретни мерки и чекори за една година влада успеавме од деградирани, разочарани, незадоволни земјоделци да го вратиме нивното достоинство и да го вреднуваме нивниот труд онака како што заслужуваат. Исплативме на 9 милиарди денари за останати и тековни субвенции на над 70.000 земјоделци. Со ова покажуваме дека земјоделците имаат партнер во оваа влада и ќе можат да се подготват и да го планираат своето производство, за што се придонесува и зголеменото производство на самите земјоделски производи. Донесовме интервентни мерки кои што им помагавме на земјоделците. Дополнителни субвенции за производителите на слива од 5 денари по килограм, дополнителни 3 денари за предадена килограм пшеница од минатата реколта,
За оризо производителите дополнителни 6 денари за откупена килограм оризо арпа од исто реколтата 2024. Зголемување за 100% на субвенциите за производителите на јачмен, односно од постоечките 6 на 12.000 денари субвенција по хектар. Се усвои програмата за дополнување на средорочната програма за формирање, чување, обновување и користење на стоковите резерви, со што е од исклучително важност за она што државата ќе го полни како стокови резерви да биде од домашното производство. Тука пред се мислам на оризовата арпа и на пченицата. Општина Кисела Вода денеска му даде признание на Ристо Самарџиев, одговорен уредник на ТВ Сител, како заслужен граѓанин на општина Кисела Вода. Овој настан беше дел од одбележувањето на годишнината на општината преку низа на активности, меѓу кои доделувањето на ова признание. Кисела Вода стана пример за урбана општина во која ставивме се на свое место онака како што ветивме во изборната програма, рече градоначалникот на свечената седница на општинскиот совет за одбележувањето на 70-тиот роденден на една од најголемите скопски општини. Изминатите 3,5 години ја претворија Кисела Вода во символ на сериозен напредок. Ја имав и имам честа да бидам начело на овој процес во кој од првиот ден со јасна визија и честна намера тргнавме да ставиме се на свое место. Тоа не беше само слоган, туку и наш патоказ изминативе години. И затоа денес можеме со гордост да зборуваме за постигнати резултати. За нешто повеќе од 3,5 години нашата општина стана препознатлива и по одлучноста да заврши проекти кои чекаа со децении наназад. Почнувам од она што најмногу им недостигаше на граѓаните, патната инфраструктура. Работевме и се уште работиме рамномерно во сите населби и населени места. Го исполнивме речиси целосно ветувањето дека во општина Кисела Вода нема да остане неасфалтирана улица. 19-годишен македонски државјанин трагично го загуби животот на плажа во близина на Халкидики во соседна Грција, соопшти денеска Министерството за надворешни работи и надворешна трговија. Според официјалното соопштение, конзулатот е во редовна комуникација со семејството на починатиот со цел да се завршат сите потребни административни процедури за транспорт на телото во земјава. Причините за смртта се уште не се официјално потврдени. Се чека извештаот од обдукцијата што ќе изврши судската медицина во Солун. Според неофицијални информации станува збор за момче од Тетово. Грчките медиуми јавија дека трагедијата се случила вчера попладне на плажата во Ханиоти, општина Касандра, кога момчето било извлечено во безсознание од морето. И покрај обидите за реанимација на самото место, како и по преносот во здравствениот центар во Касандра, лекарите само можеле да констатираат смрт. Кребрежната управа на Неа Мудања спроведува прелиминарна истрага за случајот. Американските напади во Иран не постигна